Денес на Универзитетот Гоце Делчев за прв пат организираме симпозиум на студиската програма по фармација, насловен фармацевска грижа, по повод Светскиот ден на фармацијата 25 септември. И имаме предавачи од странство, значи меѓународни авторитети, исто така и домашни предавачи од сите три студиски програми по фармација во државата. Целта е да го зголемиме диверзитетот во континуираната едукација на фармацевтите во нашата држава и да обезбедиме едно континуирано осовременување на знаењата на фармацевтите. Се надеваме овој настан да стане традиција. Прв од ваков карактер е, имаме и комерцијални презентации, што дополнително ја збогатува понудата на симпозиумот и се надеваме дека ова ќе стане не само традиција, туку ќе биде и една, уште една можност да фармацевтите добијат квалитетна континуирана едукација. Фармацевската комора е асоциација на фармацевтите на Република Северна Македонија и број околу 3500 членови. Сакам да кажам дека нашата професија е навистина прекрасна, племенита професија, хумана професија и треба да бидеме горди да ја негуваме љубовта кон неа. Инаку фармацевтите во било кој сегмента, нели, кај да се на работа, секогаш ние знаеме да го препознаеме, односно да го дадеме најдобриот совет, најдобриот препарат на самите пациенти и да пружаме максимална фармацевска грижа. Секогаш делуваме во правец на превентивно лекување и на подобар исход од секој третман на болест. И од се тоа бенефит има не само пациентот, туку бенефит има и целиот здравствен систем. Се тоа се покажа и за време на ковид пандемијата, кога ние бевме нели во нашите аптеки, додека другите може да работат од дома, ние бевме во аптеките се соочувавме со сите предизвици кои што беа пред нас. Од друга страна, би сакала да кажам дека аптеките нели нормално како примарно ниво на здравствена заштита, секој пат сме најдостапни здравствени работници за пациентите. Работиме во насока на проширување на листата на услуги кои што можат да се вршат во аптеките, а можат да ги вршат фармацевтите како здравствени работници, да се вршат во аптеките како посебен вид на здравствени установи, кои што услуги се во другите здравствени системи и нормативно уредени. Во таа насока, значи, таа активност е уште многу одамна, иницирана од страна на Фармацевската комора на Република Северна Македонија и е активност, односно, уште во 2022 година, поднесовме уште едно барање до Министерство за здравство и очекуваме, значи, позитивен одговор од нивна страна. Исто така би сакала неколку збора да кажам и за болничките фармацевти кои што се на ниво на секундарно и терцијарно здравство, кои што ги обслужуваат секојдневно нашите пациенти. Тие се навистина високи професионалци, докажани во својата дејност и се доказ дека фармацијата е здравствена дејност како и на исто рамниште со стоматолошката и лекарската дејност. Оваа прилика би сакала да искористам да им го честитам и денот на фармацевтите 25 септември, кој што ете нели за два дена е 25 септември, да го честитам денот на фармацевтите и оваа година го одбележуваме под мотото фармацијата го јакне здравствениот систем.